Шумскиот пожар кој избувна вчера во близина на кочанското село Пантелеј е локализиран. Командирот на територијалната противпожарна единица Кочани Благо Чепаунов соопшти дека е целосно изгасен кон селата Пантелеј и Нивичани, а пожарникарите превенираат проширување кон ловиштата Полаки. Со досегашните интервенции, според временските услови, не се очекува понатамошно ширење на пожарот. Пожарот, што се појави вчера попладне, зафати над 50 хектари даб, габер и нискостеблеста шума на тешко пристапен терен. Во гасењето на пожарот, екипите на територијалната противпожарна единица Кочани и на шумското стопанство Осогово добија подршка од соседната единица од Виница и од местното население, со што брзо беше спречено ширењето на пожарот кон селата Пантелеј. До доцните часови во координирањето и интервенцијата беше вклучен и градоначалникот Николчо Илиев.